Слава Богу, Бог, Отец и Дожител, Творец на небо и земята, и на все видливо и невидливо, и во едини от Господ Иисус Христос, Син Божий, единороден, кој е роден од Отца пред сите векови, светлина от светлина, истински Бог от Бога в истински, роден, нестворен, единосущен на Отца, преко кого се е станало, кој заради нас, луѓето, и заради нашето спасение, слезе од небото и се оплоти од Светиот Дух и Марија Дева и стана човек. И беше распан заради нас во времето на Понтискиот Пилот и страдаше и беше погребен. И воскресна во третиот ден според писмото и се вознесе на небо и седи одесно на Отца. И парк ќе дојде со слава да им суди на живите и мртвите и неговото царство неќе има крај. И во Светиот Дух Господ ќе дава живот кој излегува од Отца, на кого се поклонуваме и го славиме заедно с Отца и Сина, и кој говорил преку пророците, во едната света собор и апостолска црква, исповедувам едно крштение за простување на греховите, кој чекам во